Ола, добро утро. Така, ова видео го снимам за тоа што верувам дека на 99% од вас ви имам кажано дека можете да се регистрирате и да си користите попуст или можете да си ги купувате по продажна цена производите. И заради тоа верувам дека повеќето знаете дека Herbalife производите се достапни по различна цена за различни луѓе. А што значи тоа? Пример, има две различни цени. Да ги купуваш производите од Македонија се една цена, да ги купуваш производите од Германија се друга цена, да ги купуваш производите од Америка се трета цена. Зошто? Тоа е така поради даночната политика на секоја држава. Значи, данок на храна имаш, данок за увоз, давачки за увоз и се друго. Заради тоа е различна цената у секоја држава, на пример, на шејкот, различна цена е у Македонија, различно Германија, разлика у Америка, Турција, сегде е различна. Тоа е една работа. Втора работа е и кога си у Македонија имаш четири, пет различни цени. Првата е продажна цена. Тука у коментар ќе ви го пуштам ценовникот на Herbalife, значи имаш продажна цена, кај што викаш ја сакам да си купам производи, не сакам ништо повеќе и окей, си плаќаш продажна цена, си купуваш производите по продажна цена. Таа е у средината со здебелени броеви цена и најгоре пише продажна цена. И таа е најскапа цена. Имате цена за регистрирани корисници, тоа значи кога ќе се регистрираш на нивната страна и си добиваш автоматски 25% попуст. Со самата регистрација ти добиваш 25% попуст. Има услови кои што треба да се исполнат за да можеш да се регистрираш. Пример, мораш регистарски пакет да си купиш, ти треба мејл, ти треба лична карта, ти треба платежна картичка, пошто онлајн се плаќаат производите и регистарскиот пакет, значи има некои основни услови, ама од кога сето тоа ќе го завршиш, ти добиваш стален 25% попуст. Е, сега, од кога ќе се регистрираш, после тоа имаш 35, 42 и 50% попуст. За да исполниш било кој од тие попусти, да можеш да си ги добиваш, значи има услови кои што се исполнуваат и од кога ќе ги исполниш тие услови, ти го добиваш попустот и тие попуст после ти важи за секоја држава, за сите Herbalife производи за секогаш. Сите се стални попусти, значи 25, 35 и 42 се стални попусти, за разлика од 50% кога имаш попуст, тогаш мораш да се реквалифицираш. Тоа значи дека секоја година мораш да исполнуваш едни минимални услови, кои што за некои се многу лесни да се исполнат, за некои се многу тешки да се исполнат. Се зависи од тоа колку си посветен и колку сакаш воа да го јадиш ли или да го работиш. Значи, ви го праќам ценовникот, мислам дека имам, не мислам, сигурна сум дека имам и видео снимано за тоа како се исполнуваат условите за поголем попуст, можете и видеото да си го изгледате и доколку сте заинтересирани за поголем попуст, тука сум. Барајте ме, ќе ви дадам насоки, ќе ви кажам што и како треба и кој е најлесниот начин за да се стигне до таму. Пошто има за исполнување на секоја цел во животот, има секогаш повише од еден пат. Така да, ви посакувам најубав ден и се гледаме, се слушаме.